Во новата сезона од Третата македонска фудбалска лига Исток има четири нови екипи, а со тоа се зголемува бројот на екипи кои ќе настапуваат во новата сезона. Наместо девет како лани, во новата сезона ќе има 12 екипи. Како што веќе информираше телевизија М-нет, една од новите екипи е Граничар Спорт од струмичкото село Ново Коњарево од општина Ново Село. Во изјавата за телевизија М-нет, претседателот на клубот, Стевче Стојанов, вели дека клубот постои повеќе од 70 години, меѓутоа поради иселувањето на луѓето, пред се на младите во овој регион, клубот не бил активен, а сега одново се враќа на фудбалската карта на Македонија. Па, клубот постои повеќе од 70 години, меѓутоа, поради тоа што луѓето се селеа, деца, немаше деца, сега на моја иницијатива и на група ентузијасти од општина Ново Село ќе има под брендот на фудбалскиот клуб Граничар од Ново Коњарево, од цела општина Ново Село и од цела струмичка околија ќе има деца кои што ќе се обидуваме, бидејќи во нашата општина, стара општина Струмица, немаме општинска лига, а Струмица ќе играме директно, нели, трета лига. Домашните натпревари Граничар Спорт ќе ги игра на теренот во општина Ново Село, каде стадионот има инфраструктура која ги исполнува условите за одигрување на натпревари. Со поддршка на градоначалникот на општина Ново Село, домашните натпревари ќе се играат во село Ново Село, општина Ново Село Струмичко, и фудбалскиот терен, според познавачите на приликите, е во добра кондиција. Тоа е претежно ново игралиште, нов стадион и домашните натпревари ќе се играат во Ново Село. Новиот член на Трета лига Исток во новата сезона ќе настапува со играчи од околината на Струмица, а целта е конечен пласман на средината од табелата. Па да, ако се земе во предвид дека тука е силната екипа на Слога Виница, на Тиверија, се враќа и Турново, сигурно дека ако ние би биле некаде на средината на табелата, би бил за нас добар резултат. Новата сезона, како што информираше М-нет, ќе започне на 15 септември.